Святим учениjem si sijaje jako slnce, prosvetli mi zarami. Lučami knjižnimi napajaje Vasmir učenijem, sijaje jako slnce, zlatozarni slovesi i mižeo za... Климент Охридски е еден од најистакнатите ученици и продолжувачи на епохалното дело на солунските браќа Кирил и Методи, кој во 863 година, по барање на моравскиот кнез Ростислав, а по налог на византискиот император Михаил III, ги положија темелите на словенската писменост и култура. Создадена како израз на антагонистичките интереси на Рим и Византија, а според тоа обречена да ги доживее сите искушенија и тешкотии кои произлегуваа од ривалството меѓу источното и западното римско царство, мисијата на Кирил и Методи во Моравија и Панонија наскоро ќе се истргне од тугите влијанија, упатувајќи се по самостоен пат, а двајцата солунски просветители станаа пример на пожртвуваност и љубов кон делото што го создадоа. Соочена со една ваква во голема мера противречна и сложена политичка констелација, бремена со неизвестност и пресврти, туку што фрленото семе на словенската писменост можеше да прорти и да заврзе плод, само ако најдеше достојни и истрајни ентузијасти и продолжувачи, кои ќе успеат не само да го одбранат, туку и да го надоградат делото, чии што основоположници беа Кирил и Методи. Оваа ретко одговорна обврска со сета своја сериозност се струполи врз плеките на учениците на Кирил и Методи, врз така наречената втора словенска книжевна генерација, меѓу кои посебно истакнато место му припаѓа токму на Климент Охридски. Роден во Македонија, Климент Охридски, идниот словенски епископ, вдахновен беседник и поет, неуморен просветител и организатор на Охридската книжевна школа, имаше можност да го следи создавањето на словенската писменост од незините некулци до незиното зацврстување и проширување и во сопствениот роден крај, од каде што по втор пат, но на едно значително повисоко рамниште ќе се расшири низ сиот словенски свет. Иако во житијата за Климент Охридски, што во негова чест ги составија охридските архиепископи Теофилакт и Хомотијан, Климент за прв пат поодредено се споменува кога Кирил и Методи со своите ученици се наоѓаат во Рим, каде што словенските богослужбени книги ќе бидат посветени, што значи признаени и од страна на Ватикан, повеќе е од сигурно дека Климент го придружувал Методија уште од најрана возраст. А Методи, за разлика од својот помлад брат Константин, кој се оддаде на наука и се здоби со високата титула филозоф, тргнал по стапките на својот татко, солунскиот друнгар Лав. Извесно време Методи бил на воена служба во Солун, а потоа скоро цели 10 години управувал со словенско кнежевство, што се наоѓало во Брегалничко-Струмичката област, се разбира како представник на византиската власт. Краткото Кирилово житие, наречено уште Успение Кирилово, укажува дека токму во овој период, а тоа значи во интервалот меѓу мисијата на сарацените и хазарите,
Константин во Брегалничко ги покрстувал се уште целосно непокрстените македонски словени и откако ги превел во православна вера, им напишал книги на словенски јазик. Солунската легенда го надополнува овој податок, прецизирајќи дека Константин тогаш за потребите на македонските словени создал 35 букви, наспрема 38 колку што имаше глаголицата при нејзината примена во Моравија. Тоа се случило во 855 година, непосредно пред Методий да ја напушти Брегалничко-Струмичката област поради ширењето на бугарската држава. Постојат повеќе индикации кои укажуваат дека од времето на управувањето на Методий со ова словенско кнежевство потекнува и неговиот закон за судењето на луѓето, напишан на јазикот на македонските словени. Доколку овие укажувања може да се сметаат за веродостојни, посе изгледа дека на ова прва проба на словенската писменост во Македонија, пред таа да ја доживее пошироката примена во Моравија во 863 година, бил сведок и учесник и Климент Охридски, кој оттогаш па се до крајот на својот живот, ретко консеквентно и упорно, не само што ќе ја применува првата словенска азбука глаголицата, туку ќе стане еден од најзначајните и најдоследните афирматори на делото на словенските првоучители Кирил и Методий. Во оваа светлина, нормално е да се предпостави дека по повлекувањето на Методий во малоазијскиот манастир Полихрон, со него тргнал и Климент и дека заедно со Кирил и Методий учествувал во мисијата кај хазарите, а и во подготовките да заминат во Моравија. Но на овој бришен простор, на кој жестоко и без најмали скрупули вкрстуваа мечови латинско-германското свештенство од една и византиското од друга страна, словенската писменост, тој дар, како што вели самиот Климент, поголем и подостоен од сето злато и сребро и скапоцени камења и проодно богатство, што на многочислениот словенски народ му го подарија Кирил и Методий, допрва ја очекуваат тешки денови и искушенија. По овој трнлив пат, кој овозможи јазикот на македонските словени да стане четврт литературен јазик во Европа, покрај грчкиот, еврејскиот и латинскиот, ентузијазирано чекореше и Климент Охридски, подготвен на секакви жртви и самоодречувања, длабоко уверен, впрочем, како и неговите учители, во величината и иднината на делото, што со прометејска упорност и видовитост го создаваат тие. Иако пред својата смрт во 885 година Методий за свој наследник го одреди Горазд, како упатен не само во словенската, туку и во латинската книжнина, а покрај тоа маж слободен и правоверен, а што е најважно по потекло од Моравија, неспорен е придонесот на Климента во ширењето на словенската просвета и богослужба на оваа истурена позиција на многочислениот словенски народ, кој по големата преселба на народите меѓу 5-тиот и 7-тиот век се разлеа на огромниот простор од Урал до Средоземното и од Балтичкото до Егејското море. Всушност, Климент Охридски, заедно со учениците на Кирил и Методий, делумно доведени од Македонија, а во поголемиот дел регрутирани во Моравија и Панонија, ја делеше променливата судбина што ја следеше словенската просвета и култура, со која се напојуваа, како што вели Климент, жедните усни на словенскиот народ кој што беше во незнаење и греовен мрак. Доказ, меѓу другото, дека Климент уште во Моравија избил меѓу повидните ученици на Кирил и Методий, е фактот дека тој и Горазд биле одредени да ја бранат словенската богослужба по смртта на Методий од нападите на нитринскиот бискуп Вихинг,
кој ги изразуваше интересите на германската држава, крвно заинтересирана да го сопре започнатиот процес на културното еманципирање и консолидирање на словените. Во овој период, по се изгледа, Климент веќе ги беше напишал и првите своји оригинални книжевни дела, похвалата за словенскиот учител и филозоф Кирил, пространите житија за Кирил и Методий, наречени уште панонски легенди, кои представуваат драгоцени извори за животот и делото на Кирил и Методий. Исто така, Климент учествувал и во составувањето и преведувањето на неопходните теолошки дела во Моравија, како и во преведувањето на Библијата, со што во последните години од животот се зафати Методий за да ја постави словенската писменост и богослужба на што потврсти основи. Па ако заслугите на Климент Охридски се сведуваа само на ова, и него, како и сите други ученици на Кирил и Методий, благодарниот словенски народ ќе го овенчеше со боготворен венец, зашто само благодарение на нивната самопожатуваност тој се здоби со духовен органон украсен со златозрачни букви, воспостави трајна и жива комуникација со културните достигнувања на својата епоха и тоа на разбирлив народен јазик, за разлика од веќе оттуѓените и мртви класични јазици кои беа во употреба во тогаш понапредните европски земји и држави. Со каква страст и занес Кирил и Методий и нивните ученици ја отфрлаа и кршеа токму оваа тријазична догма, за да му создадат простор на новиот словенски литературен јазик, најречито сведочат похвалните слова и другите творби на Климент Охридски, кој прв и нималку случајно започна да го создава култот кон делото на Кирил и Методий, како одбрана од луѓите кои допрва ги очекуваа словените, а посебно неговиот сопствен народ. Меѓутоа, дури по изгонувањето на учениците на Кирил и Методий од Моравија и Панонија, искуството со кое се беше здобил Климент, како и неговата евидентна дарба на организатор и поет, ќе дојдат до полн израз. Иако се ангажира во повеќе насоки, на црковен, просветен и книжевен план, исполнувајќи ја во вистинската смисла на зборот улогата на духовен пастир и закрилник на својот народ, Климент се истакна и како ретко значајна творечка фигура. Зад него остана и по обем и по квалитет мощне импресивен опус, кој и денеска не восхитува со својата сугестивност и красноречивост, независно од тоа што Климент главно се движеше во рамките на тогашните вообичаени византиски, теолошки и стилски норми. И самиот восхитен од Кирила и од неговото дело, Климент, например, на ваков начин се обидуваше да го всади собствениот восхит среде многоплодниот словенски народ, препуштајќи му се целосно на занесот на својата неисцрпна творечка имагинација. Да биде блажен на твојата уста, о блажен оче Кириле, од неа на мојата уста се источи духовната сладост. Блажен го наречуваме твојот многугласен јазик, од кој му огреа на мојот народ светлина на триж вечниот Бог. Блажени да се твоите златозрачни очи, кој го одзедоа неразумното слепило од моите очи и ме огреа благоразумна светлина. Блажени да се твоите пречисти раце, од нив му слезе на мојот народ благоразумен облак и ги напои со божествена роса нашите срца изгорени од сушата на гневот.
Славистичката наука, денес по скоро 150 години упорни трагања, на Климента му припишува директно или индиректно, врз основа на обстојни анализи на неговиот стил, околу 50 книжевни творби, од кои 15 го носат неговото име. Тоа се главно поуки и слова за празници, апостоли, маченици и христијански светители, меѓу кои централно место заземаат похвалите и житијата за Кирил и Методи. Токму во овие творби, со сета своја силина проблеснува поетската дарба на Климент, неговата имагинација и широка образованост, со што на словенската книжнина ја овозможи да ги достигне уметничките дострели на далеку постарата и со векови оформувана византијска литература. Какво значење имаше книжевната дејност на Климент во тогашните услови и каква подкрепа и даде на словенската писменост и култура, не е тешко да се предпостави. Меѓутоа, Климент не беше аскет кој во манастирскиот полумрак и студенило абстрактно медитираше и го славеше Бога, па макар и на словенски јазик. Неговиот биограф Теофилакт, во пространото Климентово житие, напишано врз денес исчезнати словенски извори, сведочи дека Климент за само 7 години успеал да описмени и оспособи за извршувањето на учителска и богослужбена дејност околу 3500 ученици, кои биле испратени ширум Македонија. На едни, вели Теофилакт, им ги покажуваше формите на буквите. На други ученици им ја објаснуваше смислата на напишаното, а на трети им ги местеше рацете за да пишуваат. И не само дење, туку и ноќе. Или се оддаваше на молитва, или се занимаваше со читање, или пак пишуваше книги. А понекогаш во исто време вршеше две работи. Пишуваше и им проповедаше на децата некакво знаење. Затоа и неговите ученици беа најдобри од сите по живот и по учење. А оваа ретко интензивна и плодна просветна и книжевна дејност Климент ја разви од 886 до 893 година среде своите сонародници во областа Кутмичевица, што се наоѓала во југозападна Македонија и во дел на денешна Албанија, со главните места Охрид, Девол и Главиница, а представувала периферија на тукушто проширената бугарска држава на сметка на Византија. Имајки го предвид токму овој податок, многумина се до денеска си го поставуваат прашањето: зошто Климент по враќањето од Моравија, како еден од најистакнатите ученици на Кирил и Методи, не останал во престолнината на бугарската држава, туку сам или по наредба ќе се најде во Македонија? Одговорот на ова прашање во прв ред се наоѓа во активноста и во делото што ќе го создаде Климент Охридски на почвата на Македонија. Во сваќањата што ќе ги застапува, брани и без најмали отстапки ќе ги оживотворува и низ својата просветна и низ својата книжевна дејност. Всушност, постојано лавирајќи меѓу Рим и Византија, токму тогаш бугарската држава се подготвувала да ја прифати новата азбука кирилицата, како своевидна отстапка и компромис со Византија. А промената на азбуката, и тоа во состојба кога словенската писменост одвај ги беше направила првите чекори и зад себе го имаше горчливото искуство од изгубената битка во Моравија, секако не било беззначајно и формално прашање, барем за оние кои во овој потват ги вложија сите своји сили, изложувајќи се на севозможни малтретирања и лишувања. Соочен со една ваква дилема, за Климента било повеќе од јасно дека придржувањето до веќе создадената традиција е услов кој на словенската писменост и култура ќе им овозможи што побрз развиток, без да се изложуваат тие на нови ризици и искушенија. Затоа Климент и се најде во Македонија и ги положи основите на Охридската книжевна школа, на првиот словенски универзитет, задржувајќи ја глаголицата и Кирило-Методиевиот јазик со сите негови граматички и лексички особености, а тој јазик, поткренат веќе на нивото на литературен јазик, почиваше врз говорот на македонските словени од околината на Солун. Така,
благодарение на видовитоста и упорноста на Климент, уште кон крајот на 9 век, паралелно започнаа да екзистираат две самостојни и во голема мера антагонистички книжевни школи – Охридската и Преславската, првата на почвата на Македонија, а втората во Бугарија. Сосема одделно е прашањето што бугарскиот кнез Борис, а подосна и Симеон, наводно го обсипувале Климента со почести подароци, доделувајќи му 3 дворца во Девол и места за одмор околу Охрид и Главиница. А во 893 година тој ќе биде назначен и за епископ на Дрембица и Велика, при што неговото упразнето учителско место ќе го заземе Наум, кој дотогаш се наоѓал во Преслав. Подароците и унапредувањата не го поколебаа Климент да отстапи од негувањето на Кирило-методиевската традиција. Ниту ја поматија неговата скромност, трудолюбивост и приврзаност кон потребите на својот народ. Доказ за тоа, помеѓу другото, е и фактот дека најстарите сочувани словенски ракописи од македонско потекло, и тоа дури од крајот на 10-тиот и почетокот на 11-тиот век, се напишани со глаголско писмо. Тоа само по себе значи дека и по смртта на Климент во 916 година Охридската книжевна школа продолжила да екзистира, задржувајќи ги насоките што и ги одреди Климент, а наметнувањето на кирилицата во Македонија секако не станало без одредено брутално вмешување на бугарската држава, и тоа значително подосна откако кирилицата официјално ќе биде воведена во Бугарија. Но насилното потиснување на глаголицата и прекинувањето на Кирило-методиевската традиција нималку не ја намали почитта што идните генерации ја чувствуваа кон Климента. Напротив, почитта кон Климента, основоположникот на Охридската книжевна школа и првиот поистакнат словенски и македонски литературен творец, постепено прерасна во култ. Него уште Теофилакт го нарече светилник. Ние пак, парафразирајќи ги Климентовите пофалби упатени до Кирил и Методи, ќе го наречеме утринска звезда која примајки светлина од сонцето станува појасна, зашто токму како утринска звезда светна делото на Климента во муглите на словенската писменост, еманирајќи животворна светлина се до денеска.